Социјална правда во ово општество на некој начин постои, меѓутоа се уште некои институции како што се нема разбирање и нема слух за овие дечи. Напоменам дека ова е само финансирање, значи немаме поддршка од ниједна институција, не најда заходност да дојдат, да видат, да погледнат што изработуваат. Да, побарана беше помош од институциите, од министерството беше. Пуштени за труд и социјал. Значи беше пуштена покана до сите институции, поголеми фирми. Има доста проблеми нерешени, имаме непристапни места за лицата со количка.